Metropolis, broj 1 radio mreža. Ušteden petok, vreme za najdobrata vaša i omilena estradna emisija Ti rekov mi reče na YouTube kanalo Ti rekov mi reče Metropolis, podržano od najdobrota Metropolis radio. Koji se manite, a koji ubavite strani na pejačkite koji što se neli најбави и најсекси во Македонија сепак се соочуваат и живеат во една конзервативна земја како Македонија. Одговорите на ова прашање ќе ги добиеме од кралицата на Македонија, најскандалозната, најбавата пејачка, мојата многу добра другарка, претставам и ваша омилена пејачка Марија Луиса и кралицата и победничката на реалното шоу во Србија Благица Дзунзуровска, многу позната, мега позната, популарна и кај младата публика. Добре дојдовте во Ти реков ми рече. Добро те најдовме. Добро те најдовме. Ова беше најава на пријателска база, така ли? На пријателска база, на секупна база, тоа што ти си на вистина кралица на Македонија. Барем така се подпишуваш на Инстаграм. Да се поклонам. Слободно. Јас ќе ти се поклонам. На тебе, Благица. Камерманкиња во вие после ќе се поклоните. Добро, како се чувствувате? Дали би се свиѓа овој амбиент, ова атмосфера? Ти прави јас. Па, супер, само малце сме под стрес. Зашто? Па, сумњето ми се. Благица, ти притисокот ти се качи, дали да измериме притисок? Не, па добро дека прв пат нешто така е... ќе се деси нешто. Нешто ново, до сега не сте навикнати на ваков тип на емисии, нели ваков водител. Ајде започнеме со твоето презиме, реков Благица Дзунзуровска. Откај потекнува тоа презиме? Па тоа е од, нели, од моите родители, од татко ми е. Сега презимето точно ми е Дзунзуровска. Значи втората буква е З, ама ретко кој го погодува. Така, да. Дзунзуровска. Е, така, ей, точно. Па не знам точно од каде потекнува, али од некој дедо што се викал некако така, па нели ги префрлале после во презимиња и имињата на така нарака и тоа од колено на колено си се префрлило, али баш уникатно и не... По тоа те препознаваат, по тоа привлекуваш внимание. Да, освен или ние што сме си фамилиарно, само што си го имаме презимето и дека е тешко да се изговори, она, интересно име, ме разбираш, баш ради така, тоа так. Упорно го кажуваат. Тодоровска? Добро да имаш уметничко. Како што има Тодоровска, Марија Луиса, од каде ти дојде до таа идеја да бидеш Марија Луиса? Па морав да имам... Понешто бидам препознатлива. Така? И мислам дека ми дојде од сама себе, случајно. Се враќав од Италија. Добро. И... Као... Со кого беше во Италија? Опа. Со колешка. А, добро. Позната панџерка од Бугарија. Mm-hmm. И као, како да се викам Мари, у ствари, сега како се викам Мари, али како ми биди уметничкото. И она вика, а бе, знаеш ли дека ние во Бугарија имаме улица Марија Луиса? Најголемата улица во Софија, Марија Луиса. Викам, од денес сум Марија Луиса. И така. Еден аплауз за Марија Луиса, може? Садам. Не, сима, имаме ние и публика која дава, уживај, немај ти галя за тоа. Благица, не знам дали знаеш, Марија Луиса, пред да стане Луиса, била нели Тодоровска, не зима, тоа матично презиме. А ова е работела на Шанк. Во Преспа, во Битола, да, не знам дали нашите гледачи тоа го знаат. И го препознале незимна талент за пење. Грешка си на Шанк не работи. Кај работиш? Позади Шанк. А, позади Шанк. Мијела судови. Да, чаши. Чаши, добро, а Битолчанкава се, а ќе ме поправа литературно. Морам. Добро, и некој го препознал незимна талент. Ке не подсетиш како беше таа твоја приказна пред едно 20 години? Сад да кажеш дека јас имам 105 години. Не, ти имаш 22. 22, добро. Да, на 2 значи. Да, на 2 сум. На 2 сум. Келнерка. Случајно, само се препознав, не ме препозна никој. Добро. Случајно станав пејачка. Не ни планирав, не ни мислев, не ни... Да, лалда ти е. Не, значи, никогаш не ми играло у глава дека некогаш ќе пеам. За разлика од тебе, Благица, например, снимаше видеа на YouTube, TikTok се експонираше, па рече да се пријави во неке нови клинци, така ли е? Неке нови клинци, да. И победи! Дали очекуваше да победиш? Искрено не. Значи, тоа ми беше, ајде да, до финале, до полуфинале, тука кога стигнав, да, затоа што стварно вложив премногу труд и вежбање, значи сито тоа сакав да изгледа перфектно, ама кога веќе почна да се прогласуваат, нели, од 10-то место па нагоре, кога дојде помеѓу двајца, ја не знаев дека сум јас помеѓу тие двајца кои што треба да се одбере. Онака збунето гледав и највеќе се ослонив на тоа што, ете, гласовите од Македонија,
тоа ми даде малце надеж. 2017 година, јас сум бил дете, така да сигурно јас сум гласал. Да, 2017 година и највеќе тоа ми даде надеж дека имам големи шанси да победам и разликата беше огромна во гласови, разликата беше околу 16.000 гласа. Машала. Јас имав 22.000 и нешто, а второ место имаше 7.800, така нешто. Браво. Беше голема разлика да помеѓу гласови и она, беше епна спектакла. Рече надеж, дали например после очекуваше дека ќе направиш голем успех во звездите на Грант, ама не направи? Па, да, очекував, искрено, технички направив голем успех, но знаете, за понатака на звездите на Гран да се продолжи, треба нели да се остане таму кариерата, да си ја градиш во другиот свет, да кажам. Но сепак, мислам дека тој чекор не беше за мене, па затоа се откажав, но инаку да притиснев и да продолжев да останам во Белград и да продолжам таму кариерата, мислам дека ќе беше се окей, стоп, ама не... Тука не ти окей? Тука ми е окей, затоа не сакав да... На 24 декември Марија Луиса, девојче во тебе, ќе пее во друг град. Во Битола, така да настапот кој го има во Скопје го тера секоја сабота, нели, не може да постигне се, јас те контактирав тебе, а ти ме одби. Да. Па... Нормална вика? Па не. Во главно затоа што до сега ете, не се експонирам да кажам на повеќе на настапи на такви работи. Ресторани, не ќеш да тераш овај клубови? Сакам, но се уште никако не се чувствува баш спремна и сепак треба нели да се спремиш, да најдеш бенд или како го... Поздрав до Бока Димитров и Зоки, кои што се навистина одричен бенд. Рафинерија, еве, поздрав оголен до нив, моите многу добри пријатели на Марија. Така да, еден ден може ако почнеш со нив во некој место да настапуваш. Да, здравје Боже, да. Но ете, сепак имам и некои други ангажмани, пошто јас нели си го водам тој инфлуенсерски живот преку Тоа Инстаграм. Тоа сакам да те прашам за инфлуенсерскиот, како е да се вика живот, снимаш на Ютуб, снимаш на ТикТок. Дали повеќе дека... на YouTube не, извини што те прекинав. На TikTok. Да, на TikTok и на Instagram сум повеќе активна, на YouTube веќе. Ама беше на YouTube многу активна, децата те обожаваа просто. Да, бев број еден женски јутубер, мислам се уште сум според бројката, но повеќе не се експонирам на таа социјална мрежа. Дали мислиш дека со тоа ја стекнуваш таа некоја слава која на пример не можеш или не сакаш да ја стекнеш како пејачка? Па да, тоа е технички друга публика, кој што луѓе кои што те поради YouTube шемата, нели да кажам, но сепак според пеењето не е воопшто поврзано, иако повеќето што ме знае од YouTube не знае ни дека пеам, така да имав два вида на публика кои што ме следа и од пеење и од YouTube. Со најпознатиот YouTuber после мене, многу нормално, мислам он е постор од мене изузетен, од GP, така ли се викаше дечкото екипа, да. Да, Марк. Дали сте имале некој интимен однос? Не. Секс, например? Не. Никаков. Значи, ние бевме стрикно другари. Туку ја и маца, например. Значи, ниту, рачуна, ја имав дечко цел тој период, додека ние се дружаме. Со витка на коса еден? Не. Не? Не. Значи, ти друг дечко ти би добра? Дечко со витка на коса. Ние знам за таков дечко. Добро. Така да, тоа е во главно, ние со Марко сме биле стрикно другари и така сме одлучиле да останаме до крај. Спомнавме TikTok. Дали знаеш дека Марија Луиса има например и јадници, многу јадници, ако не и 100.000 на видеата каде што буквално ја поплавуваат со бакшиш. Незините муштери да, и волка имам фана, видено, да. Едно или две видеа, тоа е она многу јаки видеа и прегледи има топ. Марен ја збунета. Не зашто не искоментираш, ти тоа го објавуваш јавно, гласно, јасно? Па добро, јас имам, кој ќе видам на тој TikTok од слава го користам. Добро. Ама кој ќе видам само на некои такви видеа, значи, лично мој кој се не пример превземено нешто па јас да изглобам така, хава. Така. Ово на тие немам никакви прегледи. Аз ставам нешто кај што летаат пари, ово, она. Лете, пари. Летаат и прегледи. Дали, например, некој човек кој што буквално се забавува на твој настап и ти дел бакшиш, нормално да се не рачуна, имал некоја некултурна, безобразна понуда? А, тоа е увек. А имал некој што те замара и ти да преземеш мерки, например, обезбеджење, тргнете ми го Моронов? Да. Тоа било во близка имена? Али повеќе гледам да не дојди до обезбедување. Да. Значи да ја решам, да го решам само проблем. Поздавајте те тебе и често доаѓам на твој настап и буквално сакаш секој да му исполниш таа нека музичка желба. Па, ја живам од народот. Така е, од публиката. Мислам дека поради тоа
ме сакаат луѓето. Така е, навистина те сакаат, обожуваат, имаш и голема бројка на Инстаграм, како и Благица, па ја. Добро, кажи ми, 2022-а по што ќе ја памтиш? 2022-а? Па има доста работи по што ќе ја памтам. Многу настапи имаш, е? Запознавањето со тебе. Оооо, браво, топ! Благица, некако си ми слаба со настапи, што ќе правиме со тебе? Се издервира. Се издервира. Значи, да, да, мора да се назнава. Але ајде, двете поку. Оно знае што прави. Се спрема. Е, се спрема за кога дојде време да удри. Да. Ке направи потоп. Еве Сани на пример ќе отиде во Швајцарија, така да сега може Благица на пример да почне да. Па добро, она ги остави на помладата генерација. Да, така, така, така. И јас ако се мажам, се надевам дека ќе се мажам некогаш во живот. Кога ќе се мажиш, бе? Немам повеќе. Нема врска. Кажи ми некоја интересна случка од 2022 која ќе ја памтиш за секогаш. На твој настап ме интересира. Некни ми се деси. Ајде, што се случи, некни? Морам да го кажам тоа. Слободно, пуце. Во публиката ми покажува срце, али некако вака ми го покажува срцето. Тако Дунавка ова што го правиш. Така нешто. И другар му ми го прави ова. Не. И не можам да поверувам. И после то... И ти... Оооо! Па што, таа ми беше реакцијата, значи... Глупа ова е птен... Ова. Така е. Така, ајде го направи лова, ајде. Да. Благица, дали би се пјавила ти пак во Звездите на Гранд? Не. Не, зошто? Ти иритира Мили? Не, баш Мили, не. Он ти беше ментор, Мили? Да, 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 не, Мили не. Никој од нив, но бејме сите ќе коментира дека Карлеуша нели е нај... што не сака да ја гледат, ама баш Карлеуша беше она иптен топ, али не би се пријавила од причина за тоа што мислам дека е доволно до сега тоа што поминав и не планирам да се експонирам понатака во... на таа сцена, да кажа. На тия музички шоу над преварување, да, да, така, да, така, така, така. Ти си македонка, освои голем успех, така да тука ти стои светла еднина. Ке направиме на ние една мала паузичка со еден добар джингл, пак играме на многу интересна игра. Уф, играта твоја. Джингл! Метрополис, број 1 радиомрежа. Ова игра се вика погоди кој предмет ти треба да го рекламираш. Моментално Марија ќе го рекламира овој предмет. Зашто јас? Затоа што така, например, сакам јас, а верувам дека и нашите гледачи ќе сакат. Така да овој предмет е многу интересен предмет, а ти треба, например, овој предмет да го продадеш, односто да го рекламираш. Добро? Можеш нешто ми биде позади грб? Ја, да, но не е интересно. Вакам стрес ми е. Абе, don't worry, аз те викам, don't worry. Е, така. Марија, вак. Како? Сега ти треба да го рекламираш овој предмет. Добро, јас ке ти поставам прашање, ти ќе кажуваш дали како треба тоа да се... За да го продадам, не? За да го продадеш, да го рекламираш. Дали овој производ е за маж или жена? Па може да го користат, зависи и мажите и жените, зависи кои што сака. Дали овој производ ти би го поклонила на твојот еден дечко, да не речам сопок? Па... Пошто јас го користам константно, нели? Значи без него не можам. Не можеш? Па валјда ако треба го продавам. Кај го чуваш дома овој производ ти? Под перница. Под перница? Ау! Во фрижидер не го ставаш? Во фрижидер? Да. Па, не, не, најчесто ми е, значи таму кај што сум јас, таму и јам. Добро, дали овој производ би го поклонила на твојата баба? На баба ми? Да. Па... Баба ми, у ствари, мене ми го поклони, баба ми го има. Добро. Добро. И ти, фала ти баба? Да, многу ми се најде во животот, значи, стварно, без ова веќе, не искачам од дома, не заспивам. Дали овој производ се користи во кревет? Па, само пред спијање. Само пред спијање, да. Епа, добро, добро. А дали, например, ти овој производ би го јадала? Дали би го јадела? Или би го пиела, дали се јаде, дали се пие овој производ? Не знам дали се јаде, дали се пие, али може и вкусот да, да го пробаш со. Добро. Со која пејачка би го делела овој производ? Со која пејачка? Од наша вештра. Да. Па, би го предложила на сите. Значи, стварно е добро да го имате, драги колешки, али, еве сега пример, после мисија на Благици ке го поклонам. Благица, ти овој производ би го користила? Па, секако, така да.
Marija, slobodno izvadi si gotovo na oči. Ne možem, ne znam što je. Pa ke pogledneš. Kondomac! Znači, baba ti ga poklonila kondomac. Marija Luisova je napred. Baba me usmerila kontrol. Marija Luisova je na interesu igra, se vraća na mnogo brzo. Metropolis, broj 1 radio mreža. Vlagica Macfest, prva nagrada za debitant na 2022. Macfest Štip. Kako беше тоа чувство? Феноменално. Да. Најубавото чувство. Многу ми се допадна твојот стайлинг, морам да видам реален. Ти благодарам многу. Искрено се потрудив, одлучив да биде по друга годинава. И прв пат на Макфест, искрено цела година ќе ја памтам поради Макфест. Дали 2023-та негде ќе ја прославуваш, ќе имаш настап свирка? Не, нема да имам ни настап, ни свирка, тука ќе одам за Романија. Така да со друштво малце ќе си прославиме. Супер. Таму ќе се прославите, може некој дечко ќе ви дојде румунец. Имаме веќе македонец, сега нема смисла. Кој ти е? Тоа. Нема да ни откриеш? Не. Добро. Ти објавиш ти Инстаграм. Ти објавиш ти Инстаграм. А ние кој Метрополис, се следаме ние кој Метрополис, тоа јавно ќе го објавиме, имаме ние стои радио емисии. Марија, кажи ми, слушав од блиски извори дека правиш песна. Да. Јас повозбудена од тебе, ако ми веруваш. Да ми откриеш нешто под... Кој сум возбудена, баш пред некој ден бев... За студија? Значи, целокупната... целокупно видов како е сработена песната и сум стварно одушевена и знам дека тоа ќе биде газе. Двајцата сме ракови во хороскоп, дали некој си... И ти си рак? Да. Тројцата ти си рак? Да. Еве и двете ќе ве прашам, ама прва сака Марија, затоа што нели се познаваме многу долго. Дали кога си паднала во депресија, затоа што живееме во време во оваа Македонија каде што обичните шминкерчиња, фризерчиња, овие конобарчиња одлучуваат за судбината на пејачите, за жал во Македонија, дали например си паднала во депресија да сакаш да се откажеш од твојата кариера и да не бидеш пејачка? Па ми се дешавало да имам еден период од кој се дешаваа такви работи, али после тоа дефинитивно не постои нешто што ќе ме спречи сега. Така е, ќе газиш понатаму, сега со новата песта, дали ти е брза? Брза е... На македонски јазик, па тоа става. Нормално. Со битолски акцент. Дефинитивно морам да кажам, че ќе се вика печат. Печат? Да. Ексклузивно кај нас, печат. Да. Дали ќе ни ветиш дека промоцијата ќе ја правиш кај нас? Зошто не? Така е, промоцијата на печат, која ќе завршиш, дојдеш, јас имаме, ја правиме кај нас. У среда ја снимам. Топ, топ. Не ти текра вакав да земеш такви мушкарат, убав, згоден за... За спотот ќе снимам нормално. Е, така, може, може. Благица, планови за 2023-та? Па да работам повеќе на настапите, на TikTok. Нели? Не, на настапите. Сакам да почнам да настапувам, но ете, не одма на почеток на 2023-та, но во текот на 2023-та сакам да почнам да настапувам и да видиме како ќе биде. Немате пиено од вчера за вчера што се вика, затоа сега ти играме на мини малечка игра. Јас ќе ви поставувам неколку овој како збора, а вие од тој збор треба да пеете некоја песна која го содржи тој збор. Дали е српски, дали е македонски, стварно не битно, може. Енглеско не, немајте гајле. Идеме, која сака да биде прва? Ајде, нека биде помладата Благица. Кеш. Имаш 5 секунди. Бато, ке ти треба многу, многу кеш, кеш, за да добреш нек си веш. Кеш, кеш. Марија, ноќва. Ноќва? Да. Голова ноќва, небото, да ми те врати. Она, двата типа на песни ни ги смени, ама добро. Ја очекував, ја очекував. Знаев дека тебе ноќва ќе те освоја. Има една така песка, пичка матер, много е добра. Леле, леле. Дојде прво у глава. Овај, Благица, воли. Воли. Еден. Два, три... Не, не волим те, а срце чука за тебе, иако знам да... Од Мартија Стонекович, воли ме. Да, да, да. Секси. Нисам ја твој секси робот, може нешто такво... Од Мира Костич, нисам ја твој секси робот. Омилена позу секс. Најде кој да прашаш. Добро. Тебе? Па нема, не знам. Стој на рата.
не сум до тоа. И буцаш мајстора. Добро. Па не знам, за мене не можам да се одреда. Добро. Све е вика камермарот, све, значи сите позити се омилени. Овај, кажете ми нешто за 2023-та, што само ще завршуваме 2022-та, дали, например, имате турнеи, Марија, Австралија, Америка, нешто, дали... Имам турнеи из Европа, од февруари до месец и пол, мислам, ќе биде турнејата, не цела Европа, спремам уште две песни, за... Ај, топ! Видето ќе биде она... Значи, сето од 2023-та. Слегуваме, правам хаос и си одам. Мачко, овај, нема да ми се наљутиш, ти јавно си ќе кажуваш, ти имаш веќе 30 годинг. Дали планираш брак? Па ако се најде некој таков да ме запроси... Те го зема в прстено, тај ки да ме ети на вечера, онака може после да. Еден добар ресторан? Па ако ме частиш... Така да частам, много нормално. Инако морам да кажам, Марија Луиса е голем джек и она главно не дозволува никој да плати у кафана кога сириме со неизе. И затоа немам дечко. Ке плаќаме ние од сега, така ли е? Така ли е, момци? Да чујам да. Лагица, за дечко ти што ќе правиме? Ке не го откриваш? Сега не. Може би понатака во 2023-та. Ветуваш да ќе дојдеш со дечко ти ќе не го откриваш заедно? Па... Не мора сега да ги покажувате сите пози, али онака? Па добро, може би ќе ве запознам се. Кажи ми ти со песни што ќе правиме. Нови песни имаш некој план? Да, имам две песни кои што ги спремам. Едната е на српски, другата е на македонски. Си уште точно не знаеме што како ќе се случува, каде ќе бидат тие песни експонирани, да кажам, на кој канал или кој канал вика? Добро, сега треба да се сними спот, едно друго да видиме. Се стени ке се, нитува ќе дојдеш со дечкото. Со дечкото добро, нема. А верам дека и Мара ќе ми дојде со мажот. Мислам, јас седам овде, али? Две деца у раце. Планираш деца? Деца сакам. Ама, не многу. Значи дека имаш сакам. Така е. Така е. Ти видиме, ќе направиме нека компензација. Ке се деси нешто. Да. Фала ве што ми бевте гости во Ти реков ми речи, се надам дека си поминавте убаво. Да. Фала ти што не покани. Дали ке може твојата песта едно кратко рефренче да ни укриш на крај? Не смеам. За мојата омилена песта Сладка мала, еве рек тука ми се шуња, може ти од него некоја песта, ако сакате за самиот крај и двете од дуа. Ке ја преме заедно. Не, ке ја преш ти. Добро, одлично. Се срекна во моментот. Знам, за еден град зове се Белград. Знам, за едно срце што га проклине. Малце избрзвам, добре. Једном сам пробала те твоје усне од чемера и ко че ова лудило да отера. Једном сам пробала и срца да те избришем, а свако пролече на тебе мирише. Благица Дозуровска и Марија Луиса во Ти реков ми рече, фала ви што ми бевте гостинки, дали ви помине убаво ова дружење? Секако. Супер. Фала ви на вас, ветов е промоциите ке ги правите тука во Ти реков ми рече. Ова беше третото издание на најдобрата и ваша верувам омилена YouTube емисија Ти реков ми рече, поддржана од најдоброто радио Метрополис Радио 99.4. Уживајте во новите содржини, се гледаме во нова прилика. Метрополис, број 1 радио мрежа.